Здрава до сите, поздрав до сите членови на Cashback World. Со ова кратко видео би сакал од дома, од карантин, да ви покажам како на едноставен начин можете преку Cashback World платформата пазарувате онлайн и да добивате секојдневно предности. Уживајте! Као што кажав, значи ќе зборуваме сега за купување преку Cashback World платформата. Cashback World е најголемата куповна заедница во светот, што не прави уникатни, не прави уникатни тоа што оперираме во целиот свет и буквално во сите трговски сектори. Ние сме водечка глобална лојална програмна, имаме огромна мрежа на трговски партнери и членството е бесплатно како и услугите кои Cashback World ги нуди на своите членови. Зошто би станал некој член на Cashback World? Многу едноставно, затоа што даваме кешбек бесплатно, стандардниот кешбек е до 5% од секоја купување, меѓутоа со супер кешбек може да иде и до 20, 30, 50% доколку трговскиот партнер така одлучи. И со секоја купување собирате шопинг поени за посебни сделки. Значи може да добиете и плюс попусти од скоро на кешбекот. Првично се добива виртуелна или пластична кешбекова картичка, може да го погледнете најновиот дизајн на картичката. Меѓутоа не ви е потребна картичка за да пазарувате со нас. Сега најактуелен начин на пазарување во овие околности е онлайн пазарувањето, кое би сакал сега на кратко да го објаснам. Еве неколку издвоени компании кои работат со нас со онлайн пазарување, значи онлайн кешбек кој дават на нашите членови. Може да видите тука меѓу нив се и booking.com, AliExpress, Alibaba, Hotels, Marshall, Asos, Shutterstock, GoPro, Kiwi.com за патување и така натаму. Меѓутоа имаме и локални, еве тука се наведени Рептил до дома, ново актуелен трговски партнер во овие моменти, купи на попуст.мк и многу стотици други. Постои парадигма која тука треба се разбие. Има доста луѓе кои ќе кажат не ми е тој начин на плаќање сигурен, онлайн, некој ќе ми ги украде парите, не сум сигурен во користење на платежна картичка. И тоа многу ме зачудува, бидејќи јас веќе повеќе од 10 години пазарувам онлайн. Каде пазарувам? Booking.com, AliExpress, Alibaba, на mywall.com. Значи, треба да отидете на cashbackworld.com, /mk. Треба да ги прифатите колачињата, прифати cookies. Може да разгледате веб страната, да си прочитате повеќе за кешбек. Повторно ќе кажам формата. Тука ќе ги пополните сите податоци ваши основни. Сега јас нема да ги пополнувам, бидејќи веќе сум член. Значи јас ќе се најавам. Прифаќам колачиња. Пред да продолжите со онлайн купувањето, имам еден предлог за вас, имаме една многу добра алатка за онлайн купување, освен купување со мобилната апликација, ви препорачувам да го симнете кешбек хелперот, значи кешбек помагач. Можете да го користите на сите можни пребарувачи. Само ќе стиснете преземите сега, како што може да видите, јас веќе го имам хелперот инсталирано. Тука на еден брз начин може да ги препарате сите активни онлайн продавници. Идеме да препараме онлайн продавница. Тука може да кликнеме на трговски партнери, продажно место на ваучери и така натаму. Имаме 164 активни онлайн трговски партнери во Македонија. Има доста, да не кажам повеќето се странски, значи имаме договори со странски фирми. Babyshop.mk, како што може видите, е македонска фирма. Тука е AliExpress, тука е Hotel.com, Marshall звучни. Ке одбереме еден локален трговски партнер, доста актуелен, Рептил до дома, MarketOnline.mk. Пазарувај онлайн сега.
Значи така се наместени нашите трговски партнери, треба ги кликнете преку нашата платформа и нашата платформа ве редиректира на веб страната на трговскиот партнер. Како што гледате, кешбекот е активен, тука се стои. Е сега треба се логирате на таа веб страна каде што сакате да купите. Јас веќе сум логиран. Јас ќе почнам од кафе, бидејќи сум голем кафеџија. Е, како што може да видите, имам многу врсти на кафе. Дали можела свежа храна? Едно кило, едно и пол, 3 кило дома. 327 право кошничка. Марула. Гледате колко е забавно онлайн купувањето. Ја марулата. Една китка, 2 китки, 3 китки. Кошничка. И кога купувам детергенти, може да се купите Ariel од 5 кило и некој друг за вас да се килави да ви донесе до врата. Инаку доставата кај повеќето од фирмите кои продаваат онлайн не е повеќе од 100 денари и мислам дека тоа е нова услуга некој да ви донесе дома до вратата, да не излегувате во овие околности и да не се килавите да носите кеси до дома. Тонус микс. Наплата, кошничката е полна. Тука може да си прегледате. Да си одберете времето с порака. 23. Утре. Типно си чакам во 10 часот. Значи се верифицирате, се потврдувате на што сте го купиле. Кода ви пристигнува на есен. Кога ќе отидете во вашите купувања, следно треба да излезе на рачката начин со износ, кешбек, шопинг поени. Тука и статус. Ви препорачувам пред било кое пазарување да го направите, првен да отидете на веб страната на Cashback World и да проверите дали таа фирма е наш трговски партнер. Како што кажав, бесплатно е, видовте дека е многу лесно онлайн да се пазарува преку Cashback World, онлайн автоматски. Можете да заштедите, како што направив сега јас. После извршената порачка, очекувам пратката да ми пристигне на домашна адреса. Зошто ја користам активно Cashback World картичката, платформата, членството, како сакате наречете го? Тоа го правам веќе 8 години од причина што имам можност автоматски да штедам. Тоа може да биде 100 денари од купување, може да биде 1 денар од купување. Меѓутоа, доколку секојдневно пазарувам преку Cashback World, кај повеќе трговски партнери, тие заштеди се акумулираат. Таа заштеда може да биде 100 денари во тек на неделата, 1000 денари месечно или еден одмор да ми излезе во годината бесплатно. Ете, видовте колку е едноставно онлайн купувањето преку Cashback World. Имате доста голем број на трговци, проверете и направете си тест купување и уживајте во шопинг.